Сега имаше стварно многу тешки моменти. Изгубивме членови од фамилија, ама позитивно е тоа што добивме нов член, ќерка до ова годинава. И брат ми конечно се вработи после 8 години по струка у МВР. И плюс се омажев годинава. Значи годинава колку што беше лоша, толку беше и добра. Живееме. Ето тоа е позитивното. Се трудиме да обстанеме, се трудиме да не одиме подолу од тоа што сме. На личен план, да, направив куќе у Охрид. Тоа беше најинтересното во оваа година. Се надевам дека ќе дојдат подобри времења и дека сето ова ќе помине. Се надевам дека ќе најдеме лек конечно. Дека пак школите работат, не се тотално затворени, пак се учат. Пак мојот до некогде да се дружиш со фамилијата, да се бериш. Ова година 2020 ја се свршив. Ќе ја паметам 2020 по финансиска добивка, ако е тоа нешто значено. Позитивно. Потоа што сепак луѓето веруваат дека ќе преживеат оваа пандемија. Па ево, родила ми се унук. Тоа ми е најлепши догаѓај. Све ствар како прихватите, дали желите да мислите, да се плашите или да верувате да ќе биде све добро. Па ја се не боим. Ја верувам да е све добро и да ќе биде добро.